Добро вечер, почитувани гледачи. Тредневник на К3. Денеска во просториите на водостопанство се одржа пресконференција. Оттаму вела дека нема да има исклучување на вода, иако водовод доцни со исплаќање на месечни фактури за заостарат долг. Но додаваат и дека нема да може да ја одржуваат водоводната мрежа, бидејќи и двете предпријатија се директно поврзани едно со друго. Повеќе детали дознаваме од прилогот што следува. Доколку не се најде решение за финансиската криза во водовод, може да биде доведена во прашање работата на водостопанското предпријатие Кумановско-Липковско поле. Оттаму го повикаа менаџерскиот тим на водовод и општината да свика итна седница на совет и да изготви програма за санација на водовод. Од водостопанство вела дека нема да има исклучување на вода, но доколку водовод доцни со исплаќање на месечни фактури, нема да може да одржуваат водоводната мрежа, затоа што двете предпријатија се директно поврзани и зависни едно со друго. Наша препорака е кон Дамјановски и Стојковски, како прво повикани во оваа ситуација, што поскоро да се зафатат со нивната законска обврска и решавање на проблемот. Како во летниот период кој следи, не би не довеле во ситуација не само водостопанство, него и другите предпријатија кои се нужно насочени на соработка со водовод, да не можеме и ние да си ја вршиме својата основна дејност за која постоиме. Водостопанство и водовод постигнаа договор минатата година за исплата на месечна рата од страна на водовод во висина од 1.800.000 денари, средства со кои се неопходни за работа на Кумановско-Липковско поле. Директорот Филип Филиповски вели дека политиката нема никакво влијание, туку се работи за реален проблем кој би влијал со водоснабдување на градот. Мислам дека оно што ќе дојде и реално ќе се нафати на санација на тоа предпријатие има многу проблем. Тие должат кон старото водостопанство, кога на власт биле СДС, иста политичка опција, и на централно и на локално ниво, воопшто не ја ни плаќале водата, затоа и водостопанство влегло во ликвидација. 45 милиона денари. Со камата тоа е 90 милиона денари. Има долг милион евра кон Евана, 1.300.000 евра кон новото водостопанство, уште 5 милиона евра кон другите. Ако ставиме камата на сите тие износи, значи тоа е една ситуација од која нема излез. Затоа, што поскоро Стојковски, Дамјановски реално да предложат санационна програма за нужно функционирање на самото тоа предпријатие. Тие не презедува мерки кога ние укажувавме и апелиравме и покушавме да го анимираме самиот проблем. Моментално во браните Липково и Глажње има 20 милиони кубни метри вода, количини кои што се доволни за потребите на Куманово. Кривична пријава за прислушување и тонско снимање до основното јавно обвинителство ќе поднесе генералниот секретар на ГРОМ Виктор Цветковски против правното лице СДСМ. На денешната пресконференција тој додаде дека разговорот за поддршка на кандидат е воден во вториот круг за време на локалните избори 2013-та, кога Цветковски истапи на изборите како независен кандидат за градоначалник, но и дека истата поддршка му ја побарал лично Зоран Дамјановски. Воедно е повика опозицијската СДСМ, доколку има било каков сниман материјал кој упатува на кривично дело да го достави до судот. Виктор Цветковски, генерален секретар на партијата ГРОМ, ќе поднесе кривична пријава против СДСМ за прислушување, најави на денешната пресконференција. Тој додаде дека во тоа време бил независен кандидат за граѓанската опција, кога ако не сега, а не на ГРОМ, што според него нема ништо спорно во преговори за поддршка на кандидат за градоначалник на ВМРО ДПМНЕ на вториот круг од локалните избори 2013. Цветковски го повика СДСМ да го објави разговорот помеѓу него и Зоран Дамјановски, кој бил воден на 25 март, кога тој лично побарал поддршка на вториот круг на изборите. На крајот упати порака до раководството на СДСМ доколку поседуваат било каков снимен материјал кој упатува на извршено кривично дело од негова страна, веднаш да го поднесат до основното јавно обвинителство, додавајќи дека верува во институциите и очекува правна разрешница на случајот. Градоначалникот Зоран Дамјановски по одржаната пресконференција на Виктор Цветковски од ГРОМ свика пресконференција на која даде одговор на неговата изјава. По одржаната пресконференција на Виктор Цветковски од ГРОМ, кој рече дека за време на локалните избори имал политичка понуда и од СДСМ, градоначалникот Зоран Дамјановски одржа пресконференција како одговор на неговата изјава. Дамјановски се повика на политичката кариера на Цветковски, кој иако бил независен кандидат за време на изборите, претходно бил во редовите на опозицијската СДСМ и донесувал партиски одлуки. На Дамјановски, како што рече тој, не му е јасно кои се мотивите за однесувањето на Цветковски по 2013 година.
Тој не негираше дека барал поддршка од Цветковски за време на вториот круг од изборите, затоа што според него било нормално да се побараат гласови од претходен партиски истомисленик. Дамјановски не сакаше да ја коментира намерата за кривична пријава за прислушување, што ја најави Цветковски. На крајот само го повика Виктор Цветковски да седнат на маса и да разговараат за сите недоразбирања или недоречености помеѓу нив и да ги разрешат. Председателот Ѓорѓе Иванов денеска ја посети општина Пустец, каде што имаше средба со македонците во оваа општина. За заложбите и за заслугите на Иванов за правата на македонската заедница во соседна Албанија, општина Пустец го прогласи за почесен граѓанин. Председателот Ѓорѓе Иванов денеска ја посети општина Пустец, каде што имаше средба со македонците во оваа општина. При престојот во Пустец, Иванов истакна дека само со иницијативи и проекти за развој на туризмот и поголема економска соработка ќе се подобри стандардот на жителите. Тој нагласи дека очекува конкретни иницијативи и идеи кои во иднина ќе резултираат и ќе го подобрат стандардот. Заедно со Албанија сакаме да аплицираме за многу европски фондови за меѓугранична соработка, така што треба и локалната самоуправа и сите млади своето знаење да го користат да се аплицира за грантови, да се донесат странски инвеститори и животот да се менува на добро, истакна Иванов. Покрај од Пустец, на средбата со председателот присуствуваа и македонци кои живеат во другите делови на Албанија. Иванов, меѓу другото, истакна оти се залага тие да ги добијат истите права како и македонците во Пустец. Жителите на Пустец велат дека се задоволни од правата и можностите за учење на македонски јазик, но дека очекуваат да се пренесат нивните барања за проблемите со кои што се соочуваат со обезбедување вода за пиење во летниот период, како и да се создадат можности за отворање на работни места. За заложбите и за заслугите на Иванов за правата на македонската заедница во соседна Албанија, општина Пустец го прогласи за почесен граѓанин, за што градоначалникот Едмон Темелко му врачи плакета. Со престојот во Пустец, Иванов ја заокружи дводневната официјална посета на Република Албанија. Министерот за здравство Никола Тодоров денеска го најави почетокот на имплементацијата на новиот проект Наш специјалист, кој што пред се има за цел да го намали проблемот од недостаток на лекари специјалисти во одредени региони во Македонија. Проектот Наш специјалист е воведен како резултат на новите измени на Законот за здравствена заштита кој ги предводи Министерството за здравство. Согласно проектот, патен налог може да упати доктор специјалист од една до друга здравствена установа од 3 до 5 дена со цел премостување на проблемите кои се јавуваат во здравствениот систем како резултат на недостаток на одредени специјалисти во определени подрачја во државата, информира министерот за здравство Никола Тодоров. Недостатокот на специјалисти како што додаде тој резултат на тоа што во минатото не се испраќале доволно доктори на специјализација, како и на тоа што не се вработувал доволно кадар. Со помош на анализата на податоците на мој термин се изврши увид за тоа во кои градови населени места пациентите се упатувани во други градови и колкав е тој број на упати во текот на еден месец. Докторите ќе бидат упатувани од здравствени установи каде што има доволен број на доктори и каде што времето за чекање не е големо. Например, во Валандово и Берово ќе бидат упатени специјалисти од клиниките во Скопје, а не е исклучено да бидат испратени специјалисти и од други градови. Министерот посочи дека проектот наишол на интерес кај докторите кои доброволно се пријавиле да бидат дел од проектот Наш специјалист. Изолација од реалноста, самосожалување, губење смисла за живот се само дел од симптомите што се јавуваат кај заболените од депресија. Истражувањата покажуваат дека бројот на депресивни луѓе се повеќе се зголемува, без оглед на возраста. Потребно е да се вклучи алармот, бидејќи депресијата е притаено зло на денешницата. Во Центарот за култура Трајко Прокопиев во Куманово се одржа трибина на тема Депресија притаено зло на денешнината. Целта на оваа трибина е да го вклучиме алармот со оглед на тоа дека во последно време има рапидно зголемување на бројот на заболени од депресија. И тоа не само кај возрастните, веќе има и деца на 9-годишна возраст кои се борат со оваа болест, истакна теологот Оливера Трајковска. Резултатите од истражувањата покажуваат дека не само возрастните луѓе, туку и децата се почесто се жртви на депресијата и токму оваа трибина ја посветив на нив. Да не видам веќе дете кое што ќе нема насмевка на своето лице, да не видам веќе дете со такви тажни очи. Оваа трибина му ја посветив токму нему и целта ни е да ги покажеме механизмите за превенција и сузбивање на депресијата, како од психолошки и социолошки аспект, така и од теолошки аспект.
За однесувањето на депресивните луѓе, за симптомите и причините за депресија говореше социологот Емилија Арсовска-Николовска. Таа истакна дека во денешно време невработеноста и сиромаштијата се чести причини за депресија. Младите не стануваат депресивни по своја вина, туку најчесто под влијание на околината и општеството. Гост на трибината беше и отец Игор Здравковски, кој говореше за депресијата од теолошки аспект. Не постои рецепт, постои борба за тоа како треба човекот од мала возраст да функционира, а ние сме словесни, разумни битија. И човекот ако ја изгуби целта во животот и трудот и маката кои што му доаѓаат во животот, ако не ги осмисли и на крај страданието и крстот кој што за нас е символ на победа, тогаш човекот запаѓа во еден лавиринт од кој што не може да излезе и се бори. Тогаш некои луѓе стануваат останувајќи со неодговорени прашања, некои стануваат агресивни, анксиозни, други пак запаѓаат во депресија и самите со себе тлеат и се гаснат. Од теолошки аспект на трибината се разговараше за некои од методите, контемплацијата и молитвите кои што Бог ги оставил за човекот да може да се пронаоѓа себе си и да си помогне во тешки ситуации. Кумановскиот народен театар доби нова светлосна опрема од Министерството за култура. Колку новата опрема ќе придонесе за квалитетот на представите кои ќе се подготвуваат во театарот, во Дневникот зборува Симона Тоскиќ, драматург и продуцент во театарот. Проследете го разговорот. Со нас во студиото е Симона Тоскиќ, драматург и продуцент во Кумановскиот народен театар, а поводот за вечерашниот разговор е новата светлосна опрема која што пристигна во театарот. Најпрвен, благодарам што го прифати разговорот и да ги кажеш овие битни информации за театарот. Фала вие што ме поканивте. Значи вака, многу сме пријатно изненадени од Министерството за култура поради тоа што оваа светлосна опрема многу ни требаше и ја очекувавме од минатата година, меѓутоа бевме распределени поради тоа што има и други театри кои што добиваат опрема во Македонија. Ние бевме распоредени за 2015 година за светлосна и за тонска опрема. Меѓутоа, сега добивме 3/4 од она што е предвидено, значи добивме само светлосна опрема, она што останува, остатокот ќе го добиеме до крајот на 2015. Што ќе значи ова за театарот, ова опрема? Колку е важна? Па, многу е важна поради тоа што нашата опрема беше од 1979 година од Словенија донирана тогаш. И секако нели сите овие години допринеле да биде стара и новата продукција си бара нова светлосна опрема и позбогатена. Така да ова ќе значи подобар квалитет, а со тоа и позадоволна публика се надевам. Сигурно дека и публиката ќе го забележи тоа. Се надеваме. Така. Знаеме дека магијата на театрот ја прави токму светлото и светлосната сигнализација. Вие имавте, да кажам, една мала незгода токму на денот на театарот. Мислам дека останавте без електрична енергија за време на представата Брачна игра. Што се случи тогаш? Да, многу реакции потегна снимувањето на струја во театарот. Меѓутоа, актерите и ние како тим многу добро се справивме со сето тоа. Значи, имаше многу коментари од типот на дека не сме платили електрична енергија или пак дека локално сме банирани на светскиот ден на театарот. Го негирам сето тоа поради тоа што целиот реон во Куманово немаше струја. Така да останавме без струја и одлично се справивме. Значи, ја продолживме представата. Ги осветливме актерите со свеќи, со телефони и реакцијата беше уште подобра на публиката. Така да мислам дека изигравме добро, со што планираме агрегат и би требало да има тип на инвестиции во некој од понатамошните периоди. Така. Едно од горливите прашања на Кумановскиот театар е стара дотраена кровна конструкција за која што говореа и актерите кои што работат во театарот и останатиот тим на оваа установа. Дали по ова прашање се планира нешто, има ли разговарано со Министерството за култура? Да, факт е дека треба реконструкција на кровот. Меѓутоа, средствата што не ги донираат од Министерство одат етапно. Значи, имаме обезбедено кровна конструкција, меѓутоа за Домот на култура. Театарот секако ќе биде во некој од следниве период, некој следен период. Значи, сега имаме одобрено санација на
најазли, така да се надевам дека тоа етапно ќе се одвива. И сосема на крајот, може ли малку да ни кажете што се однесува до продукцијата на театарот, дали веќе тој тргна во нагорна линија во однос на збогатување на репертоарот и продуцирање на нови театарски представи? Да, што ја очекува публиката? Има многу поголем одзив на публика. Самото тоа не натера да се позанимаваме многу повеќе за продукцијата во театарот. Така да, значи, во ова половина на годината ќе имаме на репертоар 8 различни представи. Вкупно зборам македонски и албански дел. На репертоар, како што знаете, од минатата година се 2 представи на кои што имавме премиери, Мајка храброст и Грдиот. Тие одново ќе бидат на репертоар. Репертоарот го збогативме со Брачна игра, како што знаете, и моментално работиме на текст насловен како Жена од минатото во режија на Нела Витошевиќ и од понеделник започнуваме со детска представа. Така да мислам дека она што ќе следи, ќе ги опфати сите таргет групи и мислам дека и публиката ќе биде задоволна. Кога е новата премиера? Кога може да очекува публиката? Новата премиера се предвидува за првата половина на мај. Така ви посакувам многу успех. Благодарам Почитувани многу. гледачи, ова беше Симона Тоскиќ од Кумановскиот народен театар, а ние продолжуваме понатаму со останатите содржини на дневникот. Македонскиот народен театар денеска свечено одбележа 70 години од основањето и од првата изговорена реплика на македонски јазик на 3 април 1945 година. Јубилеот денеска напладне беше одбележан со перформанс и отворање изложба на експонати од музеот на МНТ, додека во вечерниот термин ќе биде изведена представата Вечната куќа, со која ансамблот на МНТ во 2013-та ја продолжи својата историја во нов објект. Од утре и во наредните 2,5 месеца одбележувањето ќе продолжи со повеќе активности, кои на пресконференција ги соопшти водството на оваа национална установа. МНТ ќе отстапи својата сцена за гостување на другите професионални театри од Македонија, како и за бројни независни продукции и за академии. Во престојниот период, МНТ ќе изведе и премиери, ќе гостува на фестивал во Будимпешта, а од 27 мај ќе биде домакин на вториот меѓународен фестивал МНТ Фест. МНТ го одбележува роденденот на 3 април, датум на кој во 1945 година драмскиот ансамбл ја одиграл првата представа Платон Кречет од советскиот драматург Александар Корнечук во режија на Димитар Чостеров. На 6 април во 12 часот српската заедница во Македонија во Куманово ќе го одбележи денот кога беше бомбардиран аеродромот во близина на Куманово во 1941 година и кога беше нападната Кралска Југославија од страна на фашистичка Германија. Одбележувањето ќе се одржи на споменикот на авијатичари на улица Никола Тесла. Од српската заедница ги покануваат граѓаните на Куманово, српските политички партии од Македонија, како и српските здруженија и невладини организации, заедно да го одбележат денот на започнувањето на Втората светска војна на овие простори. Од грчките телевизии ќе биде побарано да платат повеќе од 40 милиони евра за останат долг, соопшти владата во Атина. Меѓународната агенција за атомска енергија е подготвена да пристапи кон проверка на договорот меѓу Иран и земјите од групата 5 постојани земји членки на Советот за безбедност на Обединетите нации и на Германија, веднаш откако тој ќе биде потпишан. Повеќе од 500 лица, од кои 90 на деца, загинаа, а приближно 1700 се ранети во текот на последните 2 недели во судирите во Јемен. Вестите од светот. Од грчките телевизии ќе биде побарано да платат повеќе од 40 милиони евра за останат данок, соопшти владата во Атина, пренесе МИА. Кабинетот на Ципрас планира да побара од ТВ станиците да платат 2% данок на нивниот промет, кој не е собран од 2011 година, јави дописникот на МИА од Атина. Ова значи дека владата ќе треба да собере вкупно 24,1 милиони евра од бесплатните канали и 16,6 милиони евра од телевизиите за кои граѓаните плаќаат да ги гледаат. Телевизиите сепак сметаат дека тие не треба да го платат овој износ оглед на тоа што политичките партии во текот на последните неколку години ја искористиле предноста на законот од 2002 година да имитуваат реклами на телевизија бесплатно, што според нив значи дека даночните давачки се пребиваат со тоа бесплатно имитување, пренесе МИА.
Меѓународната агенција за атомска енергија е подготвена да пристапи кон проверка на договорот меѓу Иран и земјите од групата 5 постојани земји членки на Совет за безбедност на Обединети нации на Германија, веднаш откако тој ќе биде подпишан, изјави генералниот директор на Меѓународната агенција за атомска енергија Јуки Амано, кој го поздрави резултатот од преговорите во Лозана, јави ТАС. Со одобрение на управниот одбор на Меѓународната агенција за атомска енергија, агенцијата ќе биде подготвена да исполни својата улога за проверка на исполнувањето на мерките кои се однесуваат на контролата на нуклеарната програма, откако договорот ќе биде финализиран, се наведува во соопштението на Амано. Повеќе од 500 лица, од кои 90 деца, загинаа, приближно 1700 се ранети во текот на последните 2 недели во содирите во Јемен, соопшти денеска заменикот на генералниот секретар на Обединетите нации за хуманитарни прашања Валери Амос. Според неа, десетици илјади луѓе ги напуштиле своите домови, дел од нив преку море заминале за Џибути и Сомалија, како што пренесуваат француските медиуми. Амос ги повикала сите страни во конфликтот да не ги гранатираат болниците, училиштата, бегалските кампови и цивилната инфраструктура. Една информација за љубителите на спортот. Како што не информира од кошаркарскиот клуб Куманово, утрешната средба помеѓу Куманово и Кожув, која беше најавена, нема да се одигра поради некои недоразбирања во Кошаркарската федерација на Македонија. Тоа значи дека комплетното коло од првенството е одложено, а кога ќе се одиграат надпреварите ќе одложат надлежните од Кошаркарската федерација на Македонија. Сите во женскиот ракометен клуб Вардар се уверени дека екипата е подготвена за првиот четвртфинален меч од Лигата на шампиони против Гер утре во 19 часот, а за максимална мотивација потребна и поддршка од публиката во Јане Сандански. Вардар имаше доволно време да се подготви и да го анализира противникот, а Индира Кастратовиќ на пресконференција изрази увереност дека ако Јане Сандански е полн и има атмосфера, девојките ќе бидат мотивирани и ќе го остварат посакуваниот успех. Го познаваме Гер, знаеме дека се европски шампиони, но сега доаѓаат во Скопје и затоа не треба да размислуваме за ништо друго. Како и секогаш, пак ќе повторам дека најважно е одбраната и најважно е какви ќе бидат почетните минути. И повторно ќе ги повикам сите љубители на ракометот да дојдат. Знаеме сите како е кога е полна салата, а како е кога не се исполнети трибините. Ова не е најважен меч оваа сезона и затоа се надевам дека ќе ги усреќиме сите во Македонија, вели Кастратовиќ. Две ракометарки на ЖРК Вардар, Андреа Лекич и Јован Карадичевиќ, веќе го носеат дресот на Гер и го знаат системот на функционирање таму. За Лекич воопшто не е важно што противникот доаѓа ослабен со 4-5 повредени ракометарки. Радичевиќ очекува дека македонскиот шампион Вардар токму сега ќе го има својот блесок оваа сезона, кога всушност е најмногу и потребно. Еден традиционален надпревар. Освен со шампионскиот ракомет, престојниот спортски викенд на Матка ќе се дружиме и со кајакот. Во брзаците на кањонот ќе се одржи 47-то издание на Елинденскиот кајак слалом. Кањонот Матка и оваа година ќе биде домаќин на Елинденскиот кајак слалом, кој се одржува по 47 пат. Според информациите, досега учество пријавиле 130 надпреварувачи од 11 земји од светот, а се очекува во текот на денешниот ден бројката да се зголеми. Агенцијата за млади и спорт и оваа година финансиски ја подржа една од најстарите спортски манифестации во Македонија. За прв пат оваа година во Македонија се организира тренинг камп кој ќе трае 10 дена во кој ќе учествуваат кајакари до 21 година. Следната цел на Кајакарската федерација на Македонија е ИКАС да прерасне во светска серија. Вкупно 20 кајакари од Македонија ќе се појават на стартната позиција в сабота, а за нив ова воедно ќе биде изборна трка за влез во сениорската репрезентација. В сабота со почеток од 11 часот на програмата се квалификациите, додека во недела во истиот термин почнуваат полуфиналните трки, а веднаш потоа ќе се одржат и финалните. Вреди да се спомене дека град Скопје оваа година преку ЈСП обезбеди 2 автобуса кои бесплатно ќе ги превезуваат сите љубители на овој спорт до Матка и назад. Во вестите од меѓународниот спорт за денеска издвоивме. Во кошаркарската Евролига надпреварите од групната фаза влегуваат во завршна фаза. Следната недела ќе се одигра последното коло, пошто ќе ги добиеме сите учесници во нокаут фазата. На тенискиот Мастерс во Мајами познати се полуфиналните двојки во машка конкуренција, како и финалето кај дамите.
Во кошаркарската Евролига вчера се одигра предпоследното коло. Во групата F се постигнаа овие резултати. Нижни Уникаха 75-94 и Лоборова Куќа Фенербахче 93-76. Од оваа група, 3 екипи обезбедија пласна во нокаут фазата, и тоа ЦСКА, Фенербахче и Олимпијакос, додека за четвртото место ќе се води мртва трка помеѓу Лоборова Куќа и Ефес. Во групата Е, во дербито Барселона Реал 85-80, Макаби Галатасарај 81-72 и Панатанаикос Алба 66-68. Од групата Е, сигурно учесници во нокаут фазата се Реал, Барселона и Макаби, додека за четвртата позиција ќе се борат Лаборал Куќа и Ефес. Последното коло кое ќе сигна следната недела ќе ги даде сите учесници во кошаркарската Евролига. Насилниот мастерс турнир во Мајами, кој се игра за награден фонд од 5 милиони и 200.000 долари, во големото финале во женска конкуренција ќе се сретнат неприкосновената американка Серена Вилијамс и изненадувањето на турнирот шпанската тенисерка Карлос Суарес Наваро. Во полуфиналето Серена тешко ја совода романката Симона Халеп со 6-2, 4-6, 7-5, додека Наваро ја елиминира германката Андреја Петковиќ со 6-3, 6-3. Во машка конкуренција познати се полуфиналните двојки. Бранителот на титулата Новак Џоковиќ во четвртфиналето го совода Давид Ферер со 7-5, 7-5, додека во второто четвртфинале Џон Иснер го елиминира јапонецот Кеј Нишикори со 6-4 и 6-3. Другиот полуфинален пар го сочинуваат Томаш Бердих и Енди Маре. Едно соопштение за граѓаните од општина Куманово. Ве известуваме дека на ден 4, 5 и 6 април 2015 ќе се врши дератизација против глувци на територијата на општина Куманово. Третманот ќе се изврши со поставување на мамци во отворите од шахтите на постоечката канализациона мрежа, а ќе бидат опфатени и отворите што служат за собирање на атмосферската вода. Препаратот што ќе се користи спаѓа во групата на антикоагуланти и ќе биде во облик на парафински блок. Се предупредуваат граѓаните да не се движат во близина на поставените мамци, а во случај на наоѓање на родентицидот на отворено да не го допираат. Земјотрес со интензитет од 4 степени според Европската макросеизмичка скала. Синоќе во 20 часот и 37 минути го стресе југот на Македонија. Како што јавуваат локалните сеизмолошки станици, епицентарот бил на 35 километри југозападно од Гевгелија на територијата на соседна Грција. Земјотресот го почувствувале жителите во јужниот дел на Македонија. Времето во Македонија претежно облачно со повремен локален дожд, а на планините повремен снег. Попладне облачноста ќе се намали и врнежите ќе престанат. Метео за североистокот. Тоа беше се што подготвивме за третиот дневник, почитувани гледачи. Пријатна вечер и останете со К3.